Во изминатиот период зголемен е бројот на сообраќајни незгоди со повредени возачи на етротинети, помеѓу нив голем број се деца. Затоа, во сообраќајот учествувај одговорно и не биде дел од лошата статистика. Кампања за намалување на бројот на повредени возачи со електричен тротинет. Секогаш ми се чинеше дека тротинетот е најлесниот и најбрзиот начин за да стигнам до работа. Без гужва, без метеж, за само 10 минути низ град. Загрижувачки е тоа што се малолетни пациенти и се со тешки телесни повреди, со скршеници, повреди на главата, фрактури на черепот и внатрешно крварење во мозокот. Но едно утро одлучив да не возам по вообичајната рута на тротоарот, ниту по велосипедската патека, туку по коловозот. И тогаш еден автомобил ми го пресече патот и одеднаш се најдов на земја. Немав кацига. Кога веќе се разбудив, бев во болница со скршена нога и повредено рамо. Околу месец и пол дена треба за нивно опоравување. Тоа се сериозни повреди, некои од нив може да останат со траен инвалидитет. Поминаа месеци во опоравување, болка и разни терапии. Животот ми се промени. Одговорноста е на родителите. Тие треба да водат сметка вакви електрични тротинети не им купуваат на своите деца. Имаме случаеви каде што имаме повредени кои што носеле заштитна опрема. Разликата е во тоа што немаме повреда на главата. Сега никогаш не излегувам без кацига. Секогаш возам позначените патеки. Ви го раскажувам моето искуство за и вам да не ви се случи истото. Возачот на електричен тротинет може да се движи само по оние сообраќајни површини каде што е дозволено движење со такви возила. Не смее да се движи по велосипедската патека со брзина поголема од 25 км на час. Возачот на етротинет не смее да се движи по тротоар, пешачка патека, односно друга површина наменета за движење на пешаци со брзина поголема од 6 км на час. Електричен тротинет може да управува лице кое е навршило 14 години. Возачот на електричен тротинет не смее да превезува други лица за време на управувањето со возилото. Возачот на електричен тротинет од првиот самрак до целосно разденување, како и во услови на намалена видливост, должен е да носи рефлектирачки елек за време на управување со возилото. Почитувањето на сообраќајните правила и прописи не е избор, туку законска обврска. Извлечи поука. Ти си одговорен за твојата безбедност во сообраќајот. Кампања на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и Министерството за внатрешни работи.